Имаме особена чест и задоволство денеска во Стопанската комора на Македонија да имаме гостин, инаку професор на Университетот Американ Колеч од Скопје. Ова е еден од серијата на заеднички ивенти кои ги планираме заедно со оваа образовна институција, со обзир на тоа дека подпишавме протокол за заедничка соработка. За нас соработката со образовните институции е важна, првенствено заради тоа што на образованието во изминатиот период очигледно компаниите посветуваат значено внимание и втора работа би сакале да, особено кога имаме можност да донесеме вистински соговорник и вистински познавач на одредена проблематика, да тоа го презентираме на нашите компании. Навистина во кратко време имаме сериозен одзив и професорот Виторио де Педис е тука со нас. Ке слушнаме за некои негови глобални согледувања за современите модели на маркетингот. Денес на представниците од компаниите ќе им се обрати професорот Виторио де Педис, кој што е професор на Универзитетот Американ Колеч на MBA програмата. Инаку тој исто така е познат советник на неколку италијански фирми и долгогодишно искуство исто така има како професор. Се надевам дека оваа соработка ќе продолжи и понатаму и дека ќе организираме дополнителни обуки нормално на барања или по потреба на бизнис заедницата во Македонија. Денес предавањето или фокусот е на иновациите и како да ги маркетирате, како да ги пренесете до јавноста тие иновации. Меѓутоа понатаму ќе продолжиме со една серија на обуки кои што ќе бидат на барање на бизнис заедницата или согласно нивните потреби. Значи, според меѓународните истражувања или Светскиот економски форум, нивото на иновации или степено на иновации е релативно низок во Република Македонија. Меѓутоа она што дава знаци на подобрување, тоа е постојаниот напредок. Од година во година се подобрува рангирањето на нашето та земја токму на ова меѓународно рангирање и се надеваме дека со поддршката од владата преку разни фондови, меѓутоа ете и преку поголема соработка помеѓу образовните институции и компаниите дека ќе постигнеме повисоко ниво на иновации. It's a very good occasion to be here with American College and the Economic Chamber of Commerce to discuss very briefly and have maybe a conversation with our colleagues from the industry and the banking sector here about a new way of thinking about for innovation. Innovation is a very beautiful word, everybody's trying to do it. The point is, requires some changes. Some innovation is adaptive, most important innovation is disruptive, meaning making real big changes to the way you're doing things, to challenge new demands. New demands means trying to meet unmet demands from the market. There is a lot of potential in doing this, and it doesn't matter where you're based, so we can do it here as we can do it in other places. So it's very important that we give a message, and we'll have a discussion about this here, about technical tools and a frame of how we can change a little bit our frame of mind from the point of view of demand of the customers that can be met, respect to the point of view of companies which normally focus on the product and on the supply. This is nothing new in concept, but it's very new with this new concept that we're going to be looking at today, which have to do with blue ocean and a very revolutionary concept from a Harvard Business School professor, which is hiring products. A product is not something that you're selling. A product is like a job that a customer is hiring to do because it needs to solve a problem. So from this point of view, it takes a very different perspective, and this is what we're going to be discussing.